Братот на некогашниот светиниколски градоначалник Зоран Даневски има право на повторно судење. Тој од вчера е во штипскиот затвор, каде треба да одлежи 4-годишна затворска казна поради злоупотреба на службената положба во време кога управувал со комбинатот Џумајлија. Но токму оваа пресуда тој има право да ја обжали, зашто е донесена во негово отсуство. Според законот, иако пресудата е правосилна, ако таа е донесена без присуство на осудениот, тој има право да се жали на неа. Дали Даневски ќе го искористи ова право, за сега е неизвесно. Одлуката веројатно ќе биде донесена наскоро во консултации со адвокатот на осудениот. Инаку, Даневски на свое име има уште неколку пресуди од Штипскиот и Светиниколскиот суд, и сите се однесуваат на злоупотреби во Џумајлија, но истите сѐ уште немаат правосилна важност. Последната пресуда против него и неговиот брат Слободан е донесена минатата недела и двајцата се осудени на по уште една година затвор заради малверзации поврзани со два камиона, исто така сопственост на Џумајлија. Сѐ до пред неколку дена, Зоран Даневски беше недостапен за македонските власти, иако гласно се зборуваше дека тој живее во Бугарија. За разлика од него, неговиот брат Слободан Даневски веќе една година се наоѓа во штипскиот затвор, каде издржува исто така 4-годишна казна.